Hill – Letna patrola. Ohrid, bate moje. Ohrid, bate moje, ova leto. Site letni nastani vo Hill – Letna patrola. So Tralzi, Tamaro, Hill i Super Radio. Билко, бата, добро утро. Добро утро, джамто. Добро утро, лоши апсулечки. О, бате. Е, види, бате мој. Заумна сила ви ова. Види, брат, мушички ова, шо ми фатил. Ме късни ме од ова, бе, ние. И добре, дојовте во Заум. Е, како сум во глава, бе, брат, ко печурка сум, бе, брат. Вистина сум ко печурка сум. Ей, добре, дојовте и добре, бе, најдовме. Hell yeah. Сега сме во Heaven, yeah. Люди мои, шо ви рекол Владо Сарафиловски, а тоа оди вака. Да ви објаснам два збора. Сега сме моментално на рајот, вчера вечерта стигнавме. Стар, ја стигнав, Чамбазов, Антон и Мале Зансот. Вчера са бајле, петок ујутро су дошли. Ова е Заум, ова Чавела сме, ние сместени во Чавела. Ле. И нашето превозно средство за овие два дена е... Па шо без вода се како што би правеле, има таму еден извор. Идеме да наполниме вода, да пиеме кафе, да пиеме нешто сокче и после тоа дојме на дрва трети. Да почни денов така се празбиват, после идат пиратон и така натака и така натака. Уживајте. Ха-ха! Овој е нашия Ламборджини, наши глисер, брате. Луѓе, Заум сме, Заум! После 5 години пак Заум. Не знаете каква е та среќа во душава моја, во срцево моје. Се разбудив са вајле, пошо спиеме надвор, мислам јас и Малезан спиевме надвор. Се разбудив во 5:30, таман сонце во почви да излегди, тоа ќе вака цело небо назад беше. Војме са вода да наполниме, кафе да пиеме и денов да ни почни цуго. Не знам кој да ви покажам водава каква е, поинако сем вака малце. Ево изворот, изфо! Не знам што да зборвам појке. После ќе зборвам појке. Значи тоа најладниот извор, не мислам извор. Сите извори се до душа ладни, бе, луѓе, не знам што зборвам вака. Најубата вода во светов е оваа. Уже шишио да не беше дупнато, да не се оладам око. Се враќаме назад сега со надеж дека Джамбазон има направено кафе. Три дрва собериме, брат. Зеш ке немаме, скара треба, правиме дрва немаме. Да ви го представам, ова е нашиот камп, значи тебе го едниот шатор е тука, другиот шатор е ова, овдека место се вика Чавела. Сега да слезиме, да средиме, да пиеме кафе и после ќе ви направиме еден камп тур. Шо ни е, кај ни е работиле, кај ни се и шо ни се. Зеш ако во случај нешто забораиме кај ни е, ке ве прашам да ни кажите. Се гледаме за секунда. Иначе подготуваме нудлс со вкусна говедина, значи beef flavor, зачини, чили, бамбус и джумбир. Антон, бата, до кај си со јадица, а ке бидит? Бато ми падна лосо да ќе скрена. Како бе? Падна! Ей! Ау! Дај, треба помош! Треба нешто! Како бе, брат, ништо? Се пушти? Се пушти, брат. Маме тоа да му го... И јас. Джамбас, колку време уште остана, брат, да јајме? Не знам, сега моментално веќе 45 минути пробиме да се свари и мислам дека е при крај, така да за едно 5 минути би требало. Дај, брат, одзвонам многу е... Палачинчина! Чинчиминчи палачин... И тука е Лео, од Билко куќе, од Малезан куќе, он е тој Билко. Дајте кажете начин како Джамбазов да го да најаиме, значи немојме да го најаиме човеко. Све му дадовме да јаи. Све јадев он са вајле ствар. И никако немојме да се донајаиме. Риби немојме да фатиме, нема риби.
E, da vi go pokažam kako on je smesten kampo. Znači, to ovdje imamo jedno drvo, ovdje imamo jedan šator. Vo šator ov lijek, viš? Ej, fala na tješan i ostadoja šatorije. Sada ne otvaram makam je, znači tuka ima šator, tuka spijet Anton i Džambazom, znači ovo je Džambas, ovo je Anton, tamo imam još te jedan šator, tamo nikoj ne spijet, a ovo ovdje kad nije vozno to sredstvo, znači prevozno sredstvo, a.k.a. pedalinka. Tuka nije jaže za sprostriranje jališta, ovdje imam drvo koje što isto tako ni služi za... Za kačalka. Za kačalka, ne mi tek veše zborot. Jedan kuku drva ima, bravo. 5 dana kad sedime. I ovdje imamo 2 sati gore, Markirat trale. Ajde trale, vidime kako šoker si ti na pedalinka. Tako, zeleli. Donesov me drva, spremni sme za narednive 2,5 sati. Samo imam mal problem. Da, ej, sekira, ej, ljudje, ne imamo ime da napravimo pira, daj me, bata, ti si pira, znaš da praviš sekiri sigurno. I posle da vidite šo je u bajina, znači to je zaum, čoveče, ovo je raj. Raj! I nije sme ovdje samo 2 večeri, računajte koliko je lošo 2 večeri si vo raj odve, zrš da ne si stalno vo raj odve. Uff, šteta, možda ke pravime rope swing. Džamba za fako rešit. Ako uspijeme da obvrzime. Da, ako neke barame drugo drva. Vidite spremni za najseksi snimkata momentalno, čuk ja vidite vo život. Inače, ja vi kažem vaka su Džambazov, novo obožavam ja cepljene drva. Da, evo najdov me prva žrtva za deneska, mislim za ovaj pad. Opa, koljeno stil. Kapinki. No se, solenki. No se, solenki reče. Majka priroda. Džambaz, koliko si srekeno od 1 do 10, braćo, što sme za 32. Ej, fala mu na Džambazov, zašto i napna da dojme za on. Da ne napmeše Džambazov, nemaš ja dojme možda. Ču go posaditi. Da, ova drvo go imam posadeno pred 5 godini. Vrba taze porasla. Slučajno go posadit me, ve. I ušte sejt. Onaka be, jas jadev semka od vrba. I ja pljuknav posle tuka. Da. Našeto drvo si go najdov me, ve, čoveče, bravo. Ej, dojdov me na izvorov, evo go izvorov ovdeka. I računaj, gledaj, ondeka izvorom. Pap, do ovde vaka se osjekat, gledaj, kaj sam jaz i do ovdeka se osjekat ladna voda. I to mnogo. Gledaj. Ne moš da viš na kamera, ako maslo da ima ti se čini. Vidjeti ovde beli kamenje, a sve da bi to... Ladno, brat. Ovdje zamrzlamo. Ovdje imate mal problem, gledaj, kaj je izvorov, znači ova je ovdjeka, ovdjeka, bab je izvorov za voda, pijenje koje si zaum. Na samo, 1, 2, 3, 4, 3,5, 4 metri imaš djubre i to ova je sega ostajano, preskabev na izvor go nemaš ova. Vidi, djubri. A od toga što se pominati, ne znam da reći, 10 kaj će njemet za stanato, kako moj djubre da ostajte more, djubrinje jedni, djubrosani. Strašno, bro. Evo, kakva opasnost se stava strane. Džamba zna pise, bace, da ti pomeni nervoza ta vrat, da se oladiš malce od ovije svinje, veš ofrlje od gubre. Vaka, ja sam nešao kje vi kažem je sa Džambazov, evo da Džambazov ište pije voda, nemoj da se doladit od vašive gluposti. Ako vije sakate da idate Ohrid, posebno ovdje ka zaum, idajte, ama ne bidete gjubrinja i da frljate gjubre, gjubrinja i gjubrosanje. Takov turizam nas ne ni trebite iskreno, moj ime i bez vas, najseriozno mi vika. Ako mislite da opravite ova, ić ne idajte, ne ni trebite vašite pari. Ćao, post. Viste kako zadaneni izbega drvata? U babini. E inače ova vamo je ljubanista, evo ova je ljubanista pozadnje. Bata, skarata, lele, videte gi čoveče, Сега сме во покушај Джамбазов го редит горе ова јажево и да направиме rope swing од тука. Значи двака. До овдека. Абе Антон, дај му го брат на Джамбаз, на Джамбазов, на пиратов брат, тоа е прав скараджија брат, остај го. Цело свето ќе направи тој. Ајде. Браво.
Само ще да видиме колко е успешно, но овде много е плитко, брат. Да видиме колко е килажа, брат. Много е плитко, брат. Колко може? Какво е чувството? Никакво. Бата, до кае месото? Браче, зато ке... Дебело, на дебело, сутка. Па е сега мушка. Тай ке се фърта. Хайде, дете! Я урни ме масава, дечки, готово! Макало! Кај се! Данило, мој најдобар другар од пред 3 години, кој е Любаништа спасител. Охрид, хештег, бате моје, ра, Данило, бате моје. Ајде. Се гледаме, брат. Најдовме улога и за нишалка, а некако фитна улога има. Добри сне. Охридски од Bear Grylls. И охридски од Питон. Види го! Како ќе ја крстим оваа змија? Ова ќе се вика Горде. Горде. Ја имаме оваа вечер Горде. Джамбас, Антон. Са од вечер ба имаме Горде да нема лјутење, мислам, кажете тамо. Дај да видам. Змија е, брат, сигурно поголема од женски ве ваши. Дај да видам, брат. Га-га-га-га! Се опомни сам. Две прскови пусја, две череши. Две прскови и две череши. Си се како сега одиме да ладиме пијачки. Горде! Горде и Лео. Без Гордана и Лео, Лео! Горде и Лео, дечко и девојка. Люди мои, шо би рекол в Ладо Сарафиловски, времево некако почна облаци да се кревет, ама нас ке не промаше така, затоа си ја чуваме Горде со нас. Горде е пророкот и рече дека ова времево нема да се расипи, сигурно, да знаете вака да ви кажем. Вака се, овде изворов колку степени е? 9, 6, не, брат, ова 4. Имат 2 степени. Изворов имат од 2 до 6 степени. Сега ќе играме вака. И сега ќе видиме кој најпоќе мој да издржи со нозе во изворов. Тој што ќе излези прв пливат од изворов до Чавела. Не, бе, бе, а брат, ај сега траа ли он да ги пикне? Ова е овде ќе овде се двиме сите ра. Со чора, со влечки или без влечки? Сакаш јас. Без влечки, јас сум без влечки. Ајде без влечки. Ја не играм. Ова ќе е болно. Одиме, одиме, одиме. Овде, во овај кругов ќе правиме. Да, овде, овде вака, овде. Е околу ова цигла ваша. Ја сум најзаед. Не можам. Не викај два. Побрзи. Веле побрзи. Камен. Од мозе ќе се настигне. Ми поцина на овде. Диве бра. Ова не е можно, бе бра. Антон че ке си пливат сега од... Брату, пливам делфин. Ке пливаш кој се... Саш пешки оди, брат, влечки ке ти дајме, ако саш пешки, ама да пливаш. Ке пливаш кој се... Саш пешки оди, брат, влечки ке ти дајме, ако саш пешки, ама да пливаш. Кај Джамбазов се малце повреди преска. Та. Извини, брат, моја грешка беше. Јеви го, се дешава. Много е ладен. Но, кој Джамбазов? Видимо. Седи, бе, брат, ајжи ти се. Седи. Браво, Слео. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Бе, брат. Ео, ја печим. Лене, човече, боже. Ева, светлие, бе, брат, ова ја. Гордана и Светлана. Горде ја загинавме, ама светлие ќе ја чуваме, брат. Лео, бата, ти најдовме уште една што се секираш ти.
Anton, prijavite si, ojde Gorde, dojde se ja. I Svetlje dojde se, kaže. Svetlje dojde, brat, mora si otide, samo ja se sprtim za čas. Ja nema veš, tolike pravimo, ke pati na nova brave. Ej, sega si kružame, so skuteri, pedaliki, kaj činje. Дали аз како бе, бре? Хайде! Систем за бързо ваѓање од ладно! Небесите ги зедовме. И Светлана ја заборавме не иде, а загинавме летна. Мислам не летна, нурна. Марија. Чао, сонце, зајди, сонце. Нуша, дој добро, мати. Што? Нуша, дој добро, мати. Охрид, бате моје. Бата чорбица. Чорба ќе ајме, зашт ќе се направиме, ќе засушиме во стомација. Запек ќе не фати, так не ајме чорба, зашт. Јадевме вчера свинско, денес свинско, колбаси. О, благо. Супица, брат. Супица, бата. Нешто броколи, карфиоли. Ава шо боја ќе? Со печурки, бе, брат. А, джишти, бе. Bil rano pe, rano pe, pevo majme se. Ajde si reći me ušte jedna, da se stora te, pa ti pet, momi na oroto četiri. Biljana platno vedeše, ja si ti vesla me. Šo ako ne kolbasi? Kolbasi makala. Hill, letna patrola. Ohrid, bate moje. Hill, letna patrola. Ohrid, бате моје. Хелм летна патрола. Охрид, бате моје.